Градоначалникот на општина Велес Аце Коцевски, заедно со министерот за локална самоуправа Горан Милевски и директорот на Центарот за развој на Вардарскиот плански регион Игор Андреев, денес ја најавија изградбата на системот за водоснабдување на село Отовица. Проектот се реализира со финансиска поддршка од Министерството за локална самоуправа, Биро за регионален развој, а го спроведува Центарот за развој на Вардарски плански регион. Овај овде проект е практично од комуналната инфраструктура, водоводната мрежа. Жалосно е што во 21. век ние сѐ уште разговараме за села кои што не се со канализациона или водоводна мрежа поврзани и затоа нашите напори во оваа насока се што можеме повеќе да финансираме вакви инфраструктурни проекти за да го подобриме животот на луѓето во овие населени места. Особено тоа е и заради заштита на нивното здравје и заштита на животната средина проекти. Знаеме колку е важно здравјето и во овие моменти и сите средства инвестирани во ова е всушност превенција за понатаму да се стопираат ширењето на разноразни други болести. Министерот Милевски дополни дека со водоводната мрежа во ова село се подобрува туристичката понуда, бидејќи се отвораат можностите за изградба на нови викенд куќи, како и подобрување на животот на луѓето кои веќе живеат овде. Ние сме задоволни, бидејќи како министерство да инвестираме во некоја средина, мораме да имаме заеднички партнерски однос со општините и со планските региони, бидејќи ако нема проекти, ако нема интерес да ги доставуваат до нас проектите, ние едноставно нема да можеме да финансираме некоја локална самоуправа. Денеска сме тука, ќе одиме и во градско да промовираме проекти, изминатиот викенд бевме во Кавадарци, промовиравме и таму проекти, значи Вардарскиот плански регион како таков е еден од најактивните со квалитетни понуди кои што ние ги финансираме во овој период и се надевам дека и во иднина не само Велес, цел регион и сите општини ќе го видат интересот да аплицираат квалитетни проекти до нас кои што се издржани и кои што ние можеме да ги финансираме. По повод изградбата на системот за водоснабдување на село Отовица се обрати и првиот човек на општина Велес, Аце Коцевски. Ова е многу значаен проект за жителите на Отовица, затоа што тие конечно ќе добијат квалитетна, здрава, безбедна, чиста вода за пиење, затоа што системот ќе биде поврзан на градскиот водоснабдителен систем кој добива вода од хидросистемот Лисиче. Вкупната должина на системот е 2580 метри. Цевките се полиетиленски со пресек од 90 милиметри, со издржливост од 6, 10 и 16 бари. Цевководот започнува во непосредна близина кај првата плажа. Се води во почеток од левата страна на регионалниот пат за Скопје, па потоа поминува два пати под патиштата. Потоа ја поминува и железничката пруга кон Кочани и се води од десната страна на железничката пруга до постоечкиот резервоар. Директорот на Центарот за развој на Вардарскиот плански регион Игор Андреев се заблагодари на надлежните институции кои овозможија реализација на овој проект. Ќе завршам само со ветување од моја страна, бидејќи сум нов ВД во овој момент, раководител на Центарот за Вардарски плански регион. Можам да ветам дека и во иднина со уште појако темпо ќе продолжи интензитетот на соработка и на реализација на проекти за подобрување на условите на живот и во Велес и во сите општини во регионот, дополнително и за зголемување на атрактивноста и на Велес и на сите општини од регионот и за привлекување на туристи и за привлекување на инвеститори.